Утре, односно на еден ден пред истекот на пописот, ДЗС ќе направи дефинитивна проценка дали ќе бара пролонгирање на статистичката операција поради изгубените неколку дена на почетокот поради проблемите со апликацијата. Председателот на собранието Талат Џафери вели дека нема никаков проблем со собранието итно да се состане, но за тоа треба да стигне предлог од владата или група пратеници. Доколку има хитна потреба, собранието може да работи во било кое време според нашите прописи. Доколку има консензус меѓу политичките субјекти кои што учествуваат во работата на собранието и излегуваат со таков усогласен предлог, во контекст на собранието не е пречка да може да работи собранието и евентуално да донесе нова одлука. Тоа е во раците, значи, на политичките партии доколку се усогласуваат со тоа. Денешните проценки на ДЗС се дека до четврток на полноќ статистичката операција може да биде завршена. Јасмина Георгиева од статистика вели дека во делот земјава пописот е речиси сосема завршен, додека пак во Скопје се подига темпото на терен. Активностите се интензивирани во оние општини каде што се уште сметаме дека има население кое не е попишано, вклучени се и дополнителен број на попишувачи, а исто така одлично функционираат и овие локации што ги објавивме, каде што граѓаните можат и сами да одат и да се попишат доколку до сега не ги посетил попишувач. Во текот на вчерашниот ден во дел од реонските канцелари имаше поголема гужва, што предизвика и нервоза кај граѓаните. Денеска сликата далеку поразлична. Посетивме неколку регионални пунктови за попишување. По вчерашната гужва денеска ситуацијата е поразлична. Граѓаните задоволни од темпото на статистичката операција на овие места. Најголемиот дел од оние кои што ги затекнавме во пунктовите се по возрастни лица што се пожалија дека не биле посетени на домашна адреса. Зашо не идат овие попишувачи по улици, не знам. Никој не дојде дома да не попише, мал. Немаше до сега да дојдат дома и мораме да дојдеме тука. Чекавме ги дома и до денеска, викам ти помине рокот. До сега во земјава се попишани околу 1,7 милиони граѓани, над 520 000 домакинства и околу 750 000 станови. Во диаспора бројот на само попишани изнесува речиси 200 000 лица.